колку се полезни инсектите. Полезни инсектите. Колку се корисни инсектите, ајде да видиме. Прва страна, лепенки. Колку се полезни, што пишува инсекти, заминете си, ве молим, ајде да видиме дали ќе се заминат инсектите. Јака витам. А, добро. Еве го кенгурчето малечко, скакулчето, цвекинцата и пеперутките. А, доле си мравките. Си беше еден топол сончев ден, пеперутките си лета наваму, натаму. И мравки. Мравките си маршираа во колона и немаше ниту еден облак на небото. А ова кенгурчето Ру си скокаше заедно со скакулчето. Мама, гледа ме, викаше кенгурчето, можам да скокам исто како скакулецот. И рече. Тоа е многу убаво, му рече Кенга, мајката. А сега, миличок, дојди. Денес е совршен ден за излет. Ке одат на излет животните? Mm-hmm. Дали слушнав некога да спомена излет? Запраша тигарот, скокајки наоколо. Здраво, тигар, му рече Кенга. Може би ти рум може да скоката и да ги поканите сите да ни се придружат. Ајде, врти страна. Значи, тигарот и кенгурчето ќе одат да ги поканат другите пријатели за да им се придружат на излетот. Еве, решили да одат на излет. Тука. Ручкат? Не, тука пикник направи. А, ова е пикник. За да јава. Ајте, не се да се гледа. Кога се вратија, Кенга веќе го имаше распослано кебето. И ги подготвуваше потребните работи. Да, за излетот. Е, сите ќе дојдат, мамо, рече Ру возбудено. Освен утката, не можевме да ја разбудиме. И зајчето, и тоа ќе задоцни, рече малото кенгурче. Аха. А утка што е, знаеш? Што? Буфче. Еве ги, сите доаѓаат. Наскоро пријателите започнаа да пристигнуваат. Вини Пу донесе големо грне со мед, прасенцето донесе ситно зрнесто овошје, а магаренцето ушле донесе магарешки трн. Гледаш? Чекај. Тој се што има, фриче, ушле. Плодовите не се лоши ако ги джвакаш со затворени очи. Сите седна да се гостат со вкусниот ручек. Е, ја ќе витам. Чекај да видиме што се случило. Многу мравки му дошле тука на мечето. Да. И јас би сакал по голема лажица, те молам, и рече Вини Пу на Кенга, која го послужуваше медот. Кога Вини Пу погледна надолу, неговата чинија со мед беше покриена со мравки. Се обиде да ги отстрани, но тие само парадираа низ чинијата, носејќи го со себе неговиот скапоцен мед, и тоа капка по капка. Ззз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 z Вини Пу го погледна ушле. Тој беше обкружен со ситни муви. Ушите му се мрда, а опашката му се мафташе. Предпоставувам дека треба да бидам благодарен за тоа што ме забележа, мрачно изјави ушле. Врти. Бзззз. Клип, клап. Еве го, тоа. Скакулчето? Скакулчето. Да. Насекаде имаше инсекти. Мувите слетуваа на сендвичите. Скакулците скока и високо и ниско, а комарците зуеа во ушите на Ру. Ова што е до него? Дај да видам. Ова. Комарец да не. Или некоја бубачка. Мамо, нешто ме скокотка во увото, рече Ру. И мене нешто ми лази по раката, рече Вини Пу. Уф, мече, пријателе, каква е таа миризба? Го праша тигр, затнувајќи го носот. Смрди, смрди, рече Вини Пу. Тигрите не сакаат смрдливи бубалки, извика тигар. Во меѓувреме цревата во стомакот на Вини Пу се повеќе му кркореа. Ове го лазео. Да. Ајде да одиме во мојата куќа на домашен излет, предложи мечето. Многу мравки го лазат. Да. Ако марците му зујат тука во ушите. А ово и кака? Не, јака. И што се случило? А овај тука как? Смрди. Кога втасаа во куќата на Вини Пу, еден рој на лутени пчели летаа над нив. Тигар погледна нагоре и здогледна едно грне што виси на улиштето на гранката на дрвото. Вини Пу, момче, изгледа дека на пчелите не им се допаѓа твојата иновација за собирање мед, му рече. Гледаш, почнале, еве го ова. Пчеларникот, тоа грне што висело, и почнале од таму да летат право кон Вини Пу и пријателите.
И што се случило тука да видиме? Го скина лопастот. Како? Вини пуј неговите пријатели стрча до куќата на утка. Ева го пувчето. И го скина лопастот. Утке, потребна ни е твојата помош. А па сот го скина на тој. Да, ќе прочитаме дали е вистина така. Така го нацртали. Комарците ми зујат во ушите, се пожали Ру. Дали можеш да ги сопреш инсектите да ни здодеват? Ја праша тигар, утката. Нештата ќе бидат поубави без нив, изјави ушле, додека Кинга му ја местеше опашката. А, да, и како му се скинала опашката, глупост. Колку ли се полезни инсектите? Утка се обиде да ги слушна. Да ги слуша, но одвај ги држеше очите отворени. Извини, рече, можеш да повториш, малку сум изморена. Еден штурец толку многу крева врева, наоколу што едва имав можност да задремам. Знаеш, сабајле, кога станува, буфат, многу му се спие. Буфовите затоа ноќе се шепат, а денес се спијат. Буба Марка, ете малата Буба Марка. И пајача. И пајача. Што рекло тука Винипу? И мавка. Тие ме скокоткат, рече Ру. Тие се гнасни, рече Ушле. Тие се смрдливи, рече Тигар. Тие се страшни, додаде Прасенце. И тие јадат мед, каже Винипу. Беше свикан состанок на местото на размислување. Да, Винипу ги викна пријателите за да решат како да се ослободат од инсектите. Може да направиме да знак, рече Винипу. Да, но треба да бидат доволно голем за да може да го видат инсектите. И да го прочита. И тука вакво. Гасеница. Не. Ајде ова, смртлива бубалка била, гледаш? И ова. Ајде, врти. Ева го зајчето, се собрало морковчиња. Прасенцето истрча да побара помош од Кристофер Робин, детето, за да го изработат знакот, кај што ќе пишува да избегаат инсектите, така? Како што прасенцето истрча надвор, зајачето влета внатре. Простете што доцнам на излетот. Ова зајче? Да, нели, доцнело на излетот. Мојата градина е полна со гасеници. Мора внимателно да газам, за да случајно не ги стапнам. Зашто ако ги стапнам, ќе ги уништам, може да ги убијам. Така? Овде? Да, со нозете, ако стапне врз гасениците, гасеницата ќе биде мртва. Така, се плашало зајчето, ако ги стапне, ќе снемат гасеници и што се случува? Зошто ги сака? Тука се паше? Кога ги берело морковчињата. И зошто ги сакало зајчето гасениците да видиме? Еве, ги сите тука. Инсектите навистина може да бидат здодавни, рече Винипу. Затоа ќе ги замолиме да си заминат. Рече Ру. Не. Доаѓа зајчето и гледа како сите бегаат од инсектите. А зајчето си ги сака гасениците. Гасениците се еден вид инсекти, така? Оп. Те не се бубачки, ама се животинки. И сега што се случува? Зајчето праша, зошто сакате да си заминат инсектите? Па не знам колку ќе биде добро тоа. Ти од секогаш се ногеле во мојата градина. Тоа чекуреше напред-назад, мошна нервозно. Зајачето не беше сигурно, но пречувствуваше дека инсектите се потребни во неговата градина. Може би и на мојата градина и се допаѓаат инсектите? И се допаѓаат инсектите, запраша Винипу. Па може би треба да одиме да прашаме твојата градина, зошто и се допаѓаат неа инсектите? Ајде да видиме во градината на зајчето да дзирнаме. Кога сите... Еј, види! Кога сите пристигна во градината на зајчето. Таа се лелееше, животисни овошја, зеленчук, инсекти. Мама, па тоа не е црв, тоа па црв е устори. Чи? Гасеница црв, да. Ајде одблизу да видиме што прават овие инсекти, рече зајачето. Сите легна на земи за да ги наблюдуваат. Мравките ја прават ровка почвата за да може мојот зеленчук да израсне. Рече зајчето. И овие мали животни, наречени земјени црви, зад себе оставаат слој со која збогатуваат почвата со минерали. Ги црвите, значи, збогатуваат почвата со минерали, а мравките ја прават земјата ровка за да може да расте зеленчукот. А овие ползави гасеници праша тигарот на растенијата што лазат, гледаш? Гасениците се претвараат во пеперутки, рече зајачето, а некои пеперутки им помагаат на овошјата и цвекињата да израснат, распрснувајќи го жолтиот прав наречен полен, кој им помага на растенијата да создадат семе.
Семе и после ќе порасне ново растение, така? Од семето. Ева го Кристофер Робин, детето. Наскоро им се придружи. Го изработи в знакот по молба на прасенце, но дали сте сигурни дека сакате да се заминат инсектите? Ги праша тој. А, Вини По, хм, тамо каде што има пчели, има и мед, така што пчелите може да останат. Рече Вини По, размисли дека пчелите го прават медот, така каја? Ако нема пчели, нема мед за Вини По. Тука, во градината на зајчето има многу морковчина и тој си помисли, ако не си, ако си заминат скакулците, јас нема никогаш да можам повеќе да скокам заедно со нив. А ја, мене многу ми се допаѓа да скокам со скакулците, рече кенгурчето Ру. И сакам да останат, викна тоа после. Зајачето сериозно размисли за тоа колку се полезни инсектите. Доколку мравките си заминат, почвата во мојата градина ќе стане тврда како камен. И ако си заминат и пеперугите и пчелите, моите цвекиња нема да израснат. А многу ги сака цвекињата зајчето. Многу инсекти се полезни, изјави Кристофер Робин. Нам ни се потребни инсектите, па дури кога се здодевни. Врти страна. Здодевни се инсектите? Здодевни, ама корисни. Ајде да видиме. И сега знакот, како го напиша? Што напиша на знакот? Инсекти, останете, ве молиме. Нас, вие сте ни потребни. Вини По и пријателите решија дека Стаурската шума е подобро место за живење со инсектите. Со помош на Кристофер Робин тие го зедоа знакот, го пречкртаа зборот заминете си и го заменија со останете. Па затоа сеа наместо на знакот да пишува инсекти заминете си, ве молиме, на него пишуваш инсекти останете, ве молиме. И потоа Вини По истори малку мет на знакот. Само една капка, рече тој, за инсектите, другото за мене. Ева, сега има совршено добар излетот, заедно со инсектите. Чао!